Стик вели дека МВР е виновна за лошиот избирачки список, додека МВР вели дека не е надлежна. Правобранителот, меѓутоа, исто така, одговорноста ја лоцира кај ДИК. Кој е надлежен всушност? Дали улогата на ДИК е само сервисна во поглед на избирачкиот список или можеше да стори нешто повеќе за да биде подобро подготвен и квалитетен изборниот процес? Значи, ова е многу комплексно прашање и мислам дека сите органи кои што ги спомнавте, сите тие органи се надлежни одредени неправилности да ги коригираат, се со цел да се дојде до еден квалитетен избирачки список. Толку многу работи се слушна во врска со овие избори, а да не речам и со предходните и со предходните, каде што постојано се зборува за некои фантомски гласачи, постојано се зборува за некои луѓе кои што имале по две, по три лични карти, луѓе кои што можеле да гласаат врз основа на тие лични карти. Еве последната изјава која што мене ме фрапира, во хотел да се даваат лични карти, на излез од хотел да се одзимаат личните карти. Колку е тоа вистина, мислам дека сите овие органи, вклучувајќи и други некои органи, требале ова прашање да го расчистат и да го средат. Ова префрлање на одговорноста е нешто кое што секој гледа од своја страна да ја избегне одговорноста. За гласачот и за нешто што треба да се прогласи како фер и демократско гласање или искористување на своето избирачко право да гласа и да биде гласан, тоа е нешто кое што е во рамките на она што државата го направила за тој гласач. МВР не може да се ослободува од одговорност кога дава одредени лични карти. ДИК исто така не може да се ослободува од одговорност кога само со една изјава дека не е надлежен. Во колку тој сметал дека не е надлежен нешто тој да направи, требал да го лоцира проблемот тамо каде што се тие надлежни за да овој проблем се разреши. Повторно ќе повторам, за државата е важно и обврска е таја да го расчисти односот. Тоа пред Европскиот суд за човекови права, во колку би бил прашање околу парламентарни избори, нема да биде лоцирана одговорноста дали е кај ДИК или е кај МВР или е на некое друго место. Државата е таја која што е во обврска да го овозможи избирачкото право. И за граѓанинот воопшто не е важно дали тоа треба да го направи овој орган или оној орган. Граѓанинот треба да има верба во органите и верба во државата дека таа прави се за во оној дел каде што треба граѓанинот да си го остварува своето право. Забелешките кои што се од меѓународниот фактор и не само сега и предходно постојано се провлекуваат. И мене на вистина не ми е јасно до каде ние ќе одиме вака. Уште повеќе што оваа власт е веќе трети парламентар, воредни парламентарни избори и едноставно и во изборната сезона, така да кажам, и во неизборната сезона не се средува ова прашање. Не можеме ние да имаме повеќе гласачи од неизбирачки список од фактичкиот број на гласачи. Целото ова се создава една недоверба кај сите граѓани и може да бидат какви сакат изборите да ги окарактеризираат, меѓутоа, кога постои вакво нешто, кога постои ваква недоверба, јас не можам да се согласам дека државата, значи органите, ја исполниле својата обврска во овој дел.
Да ли имаше смисла да се повика на вонредни парламентарни избори поради несогласувањето на ДУИ со председателскиот кандидат во услови кога сега ја имаме практично истата ситуација од претходно? Значи, дали можеше да се реши спорот поинаку, а не со вонредни парламентарни избори? Па очигледно дека вонредните парламентарни избори се резултат на некој договор. Тоа е нешто кое што е предмет на размислување кај секој обичен граѓанин. Јас прво би го поставила прашањето зошто се потребни толку многу воредно парламентарни избори. Не станува збор само за финансиската импликација на тие избори, едноставно станува збор за некое размислување кое што и годи на владеачката гарнитура или на коалицијата. Во секој случај, прашањето на воредни парламентарни избори визави она што се одредени конфликти или несогласност или недоразбирања помеѓу коалиционите партнери, не може според мене да биде оправдување од аспект на потреба за воредни парламентарни избори. Ние имавме председателски избори, председателските избори поминаа така како што поминаа, во делот на раздвоеноста на политичките партии кои што беа во коалиција, беше цело време присутно. И председателските избори поминаа во таквата атмосфера, со барање да има бојкот од страна на одредени граѓани на Република Македонија, и од кога ќе се завршеа тие такви председателски избори, не ја гледам потребата само заради тоа прашање да има и воредни парламентарни избори. Тоа што беше кампања, тоа што се одеше на линија дека се потребни повеќе парламентарци од страна на владеачката гарнитура, само една македонска политичка партија ВМРО, за мене во оваква заедница или држава како што е конструирана Македонија е недопуштен. Уште повеќе што сега истите тие повторно седнуваат на маси и преговараат за влада. Дали тоа значи дека граѓаните беа на некој начин изманипулирани, без разлика дали некој тоа го прифаќа како причина или не причина за воредни парламентарни избори? Она што го бараше владеачката гарнитура на некој начин го доби, меѓутоа сега повторно се доведуваме, како што самите вие рековте, во иста таква ситуација како и пред спроведените воредно парламентарни избори. Значи, што била идејата, е едно прашање кое што сигурно времето ќе покаже. Меѓутоа, јас мислам дека едноставно во тој временски период може би некој од владеачките партии осетја една состојба која што ако сега во тој момент има парламентарни воредни избори, ќе добие повеќе пратенички места, отколку во моментот кога ќе треба да бидат редовните парламентарни избори. И кампањата во целиот тој дел беше и така усмерена. Што според мене не е во ред. Македонија има толку многу посуштински прашања кои што треба да ги решава, и да се прави на некој начин злоупотреба на институтот воредни парламентарни избори и да се прави во исто време и некоја злоупотреба во делот на она што е избирачко право, во делот на гласањето,
со присуство на одредени сегменти за кои што секаде се зборува. Сакате страх, притисок, сакате проблеми со избирачкиот список, сакате неодвоеност на држава од партија. Сето тоа е нешто кое што секако не е во насока дека Македонија се развива во насока на демократија, особено во оној дел што значат стандардите на еден плурализам политички и стандардите на демократијата. На крај кажете ни, што очекувате во блиска иднина? Како ќе се развива оваа ситуација? Па јас не сум аналитичар, јас сум судија. И јас повеќе овие сите мои согледувања ги врзувам од некоја, од некој, да речам, правец на размислување, она што значи доказ и она што значи утврдување на, на фактичка состојба. Меѓутоа, оваа фактичка состојба, значи, имајќи го во предвид континуитетот на воредни парламентарни избори, ако остане вака секако што е, значи дека владеачката гарнитура за две години повторно ќе почне да зборува за други парламентарни избори, воредни или за, може би нема за две, може би за три години ќе биде, меѓутоа во секој случај впечатокот ми е дека сите овие процеси кај нас не одат по некој нормален тек, него се користи одредена ситуација која што само може да донесе одреден бенефит само кај одредени лица. И она што е уште пострашно е немањето на демократија во делот на остварување на човековите права во секој сегмент, присуство на страв, присуство на притисок, неслободно размислување, медиумите да не ги спомнувам. Тоа е таква катастрофална состојба да ја на вистина се прашувам како е возможно Македонија да падне на ова вакво ниво во делот на она што значи медиуми, во делот на она што значи и пошироко слобода на изразување, слобода на здружување, па и ако сакате она што значи реализација на она за кое што еве веќе 20 и повеќе години се зборува, а многу малку се прави во праксата. Многу млади луѓе одат, сите тие луѓе што ја напуштаат земјата, не одат заради тоа што надвор ќе им биде подобро. Ако ништо друго, барем неизвестноста е тука присутна. И она што е многу важно, што колку да ти е добро кога си надвор од својата земја, секогаш тамо ќе се осеќаш како граѓанин од втор ред. Никој пат нема да го добиеш овој статус кој што би требало да го имаш во својата држава. Или тоа пренесено значи дека никој од убаво не побегнал на полошо, него секој сметал дека во нашата земја, за жал, состојбата и иднината не му е известна и дека мора да бара решение надвор. Жалосно е за младиот свет ова што се случува во една мала држава која што може да функционира ако се сака. Меѓутоа, ако не се сака, еве до вакви несакани ситуации доаѓаме. Народот се полни со некакви информации, кои што не може да ги провери, кои што не може да види дали е точно или не е точно. Он е ставен во ситуација да мора да мисли така како што му е презентирано, зашто ако не мисли така, доаѓа до одредени консеквенции.